Утре пробиштип ќе биде домакин на одбојкарското праволигашко дерби помеѓу единствените два клуба представници на истокот во одбојкарското првенство, Весна Пробиштип и УГД Студент. Надпреворот ќе се одигра со почеток од 16:30 часот во спортската сала Софија Петровска во Пробиштип. Женската екипа на УГД Студент пак утре со почеток од 18 часот во Штип ја пречекува екипата на Македонија Макс. Надпреворот ќе се одигра во спортската сала Јордан Мијалков.